Две момчиња го загубија животот во тешката сообраќајна несреќа што се случи синоќа во 18 часот на регионалниот пат Охрид Свети Наум во близина на хотелот Десарет. На лице место почина 26 годишниот охриденец Александар Лачовски, кој го управувал моторот, а неговиот сопатник 22 годишниот Виктор Стојановски од Кавадарци му подлегна на повредите на пат кон Охридската болница. Сообраќајката се случила во момент кога моторот преминал на спротивната сообраќајна лента и директно удрил во автомобил. Сообраќајната незгода се случила во момент кога моторциклот, на кој што се превезувале сега двете погинати момчиња, движејки се по регионалниот пат во правец Свети Наум кон Охрид во близина на Пештани, скршнал на левата спротивна коловозна лента и удрил во предниот лев дел од патничкиот автомобил Volkswagen Transporter со германски национални ознаки. Автомобилот го управувал 32 годишен германец. Починатите се движеле од Свети Наум кон Пештани, а германецот во спротивен правец. И двајцата загинати не носеле заштитни кациги. По наредба на јавен обвинител ке се изврши обдукција врз починатите и дополнително вештачење врз моторот.